истекува притворот, али јас сум знаел дека ќе се продолжи и лежам, спијам, 4 сата бајле, доаѓа командир, ме влече за нога. И вика: Игор, спремај се. 4 сата, темнина. Викам: кај ќе идам? Човекот исплашен вика: не знам ништо. Викам: чека да соберам ствари. Само нешто основно. Собирам нешто, 2 кесичиња собрав, идам во дежураната, јас знам која е процедурата при отпуштање од притвор. Значи, треба да се подпише документ дека си отпуштен, дека излегуваш од притворот на затвор Скопје. Влегувам, го гледам главниот командир, уште поизбезумен од овој командирот. Викам: кај да подпишам, дај да подпишам. Јас не знам ништо, излези надвор. Ако си бил во затворот Скопје, ќе знаеш дека црната капија на притворот е во средина на затворот. Значи, се наоѓаш во центарот на затворот Скопје. Се отвара црната капија. 2 пинцгауера паркирани вака со пуштени рефлектори, луѓе во полна опрема, со качунки, со автоматски пушки, викаат: рацете горе! Ме апсат во сред затвор, човек. Ме вадат од ќелија, ме апсат во сред затвор. Ме свртуваат, ставам раце на капијата, ме претресуваат. Од Господ еден човек вика: извини брат, мораме. Ме пикаат во пинцот и идеме. И тогаш во мојата глава се прават филмови. Сега човек си нормално викаш: чекај бе, што направи овие? Како направија? Ќе ми изфрлат негде од пинцот, ќе ми дунат еден метак у глава, ќе ми стават пиштол у рака, ќе кажат: сум избегал, тука ме начекале, сум пукал со пиштол во нив, они ме убиле. Дури такво сценарио. Така на прва звучи оваа приказна реално. Дури такво сценарио мене во главата ми се вртеше. Ама гледам, не ме возат надвор од град, гледам, ме возат на кај Пролече. Ме довезува во Пролече. Влегувам во канцеларија, седи тој главниот, не знам по чин што е бил на смената, вајда главен, и ми вика човекот, ми дава документи, вика: ова треба да го подпишеш, и ме гледа, чека да излезе тој другиот што ме доведе. Кога излезе тој другиот, ми вика: немој да подпишуваш ништо. Викам: зошто? Па прочитај, вика, што пишува. На документите пишуваше, вика: с догледане во близина на затворот Скопје и од страна на специјалните единици е лишен од слобода. Јас сум догледан во близина на затворот Скопје. Ме изведоа од соба, од затворска ќелија ме изведоа, и на 20 метра од таа ќелија ме уапси усред затвор. Цела шутка се смееше утре дента кога ме вратија назад.